Најстариот британски производител на возила, AC Cars, ја представи најавуваната модерна интерпретација на легендарната Кобра. Но да не ве збуни изгледот на родстерот, кој во ваква форма екзистира уште од 1262 година, сѐ на него е ново. Умно резонирајќи, челниците на компанијата ги задржаа сите препознатливи линии, менувајќи ги само таму каде мораа. Затоа и новата Кобра ќе остане еднакво привлечна како и оригиналот од пред шест децении. Сепак, за да го издржи товарот на денешницата, сите карти се ставени на механиката. Употребените материјали и технологии се модерни. Каросеријата од пластични панели, засилени со стаклени влакна, е поставена на кутијаста алуминиумска рамка. Ветробранското стакло ги штити патниците во случај на превртување, заедно со заштитните столбови за двете седишта. За тоа се задолжени и системите против блокирање на тркалата, за динамичка контрола и стабилизација на возилото, електроуправувањето и друго. Трендовски технологии има уште, а за задоволство во возењето ќе придонесат и традиционално користените Фордови агрегати. На избор се два во V8 конфигурација со идентична зафатнина од 5 литри и атмосферски 460, односно компресорски добиени 663 коњски сили, спарени со шестстепен мануелен или 10-степен автоматски менувач. Тежината од само 1450 килограми со посилниот мотор ветува забрзување до 100 километри на час за неполни 4 секунди и максимални 278 километри на час. Цените ќе стартуваат од 285.000 фунти, а на разочарување на Британците, почнувајќи од идната година, новата Кобра ќе се произведува во погонот на компанијата во Германија.